Албанскиот премиер Еди Рама во своето последно интервју за една албанска телевизија вели дека населението во Македонија било составено од македонци и албанци, ни напоменувајќи ги останатите етнички групи, што впрочем Рама наведува, Македонија е веќе бинационална држава. Нука рафуѓат Македони. Јан пјес интеграле е ни попули ме ди етни тен дружба. Македонас да шетар. Рама во своето интервју вели дека без албанците ќе снимало Македонија и вели дека албанците биле третирани како граѓани од втор ред. Фшиен тан кан ни попуси штет Формоза дие, пацире нук ка Македони, еде Јушкон мондија се мунти трајтојен си ќутетар дорс дит. Во интервјуто Рама тврди дека тој немал никаков удел во тиранската платформа, иако фотографиите од подпишувањето на Божиќ и предходните изјави го демантираат тоа. Председателот на партијата Црвено-црна алијанса од Албанија, Крешник Спахиу, неодамна потврди дека тиранската платформа е масло на Еди Рама и како што вели, тој станува дел за начинот на кој треба да се формира македонската влада, држејќи тотално страна на линијата на Сорос. Тој во емисија на телевизијата Ура Ньюс, која е лидер на пазарот на медиуми во Албанија, вели дека се знаот и ЗАЕФ е финансиран на директен начин од Сорос, па дури и дека прислушкуваните разговори се финансирани од Сорос. Се фолим по Македонин, кеми платформ, че факт është мбështетur nga Tirana, për cilën edhe presidenti i Maqedonas Gjorge Ivanov po refuzon ta pranojë me argumentin se është iniciuar nga Tirana zyrtare. Por sepse përsëri kryeministri shqiptar dhe Tirana luajti shumë gabim. Luajti gabim sepse dihet që situata në Maqedoni është shumë fragile, është shumë e ndjeshme, shumë e thyeshme, shumë e jo stabile dhe në një moment caktuar kryeministri shqiptar doli dhe u bë pal një anshme për mënyrën se si duhet ndërtohej qeveria, duke mbajtur krahun tërësisht një anshëm të linjës Sorosit, të linjës konjunkturave të Sorosit, pasi dihet sepse Zajevi ka qenë njëri sponsorizuar drejt për drejt nga konjunkturat e Sorosit në Maqedoni, madje dihet që janë financuar edhe përgjimet telefonike të qeverisë maqedonse nga Sorosi, dhe sigurisht i la një shkas atje Ivanovit dhe presidentit Maqedonas që mos dekreton të e qeverin dhe për të akuzuar që Tirana ndërhyn në punët e brëndshme dhe destabilitetin e Maqedonis. Албанските медиуми уште кон крајот на минатата година пишуваа дека премиерот на Албанија Еди Рама подготвил документ за сите албански партии со Македонија кои добиле мандати на изборите. И покрај обидите за негирање дека платформата на албанските партии од Македонија е создадена и подпишена во Тирама. Албанската телевизија Vision Plus на 28 декември објави информација која подоцна беше пренесена од повеќе медиуми дека платформата е составена од албанската влада.